Новата година за сите нас пробудува чувство дека доаѓа нешто ново. Пробудува надеж дека наредната што доаѓа ќе биде пострекна, повесела, порадосна, поуспешна за сите нас. Посакувам во новата 2017 година да нема повеќе детски солзи, да нема повеќе родителски солзи. Овие деца што поскоро да се вратат во своите домови, во преградките на своите родители, во преградките на своите баби и дедовци, во школските клупи меѓу своите другарчиња. Честитајќи им ја новата година, сакам да ја изразам мојата благодарност и голема почит кон персоналот на детската клиника, која даваат својата несебична љубов, пред се љубов, па после и своето несебично знаење за сите деца што се на клиниката, а воопшто и за сите деца на кои што им е потребна помошта. Дозволете ми, честитајќи ви ја новата година, да ви се заблагодарам од срце и на вас, медиумите, затоа што вие сте тие кои што сте секогаш присутни кога што се во прашање децата, како што впрочем тоа го правите и денес. Оваа традиција со првата дама, која ја правиме веќе секоја година, едноставно ги слушаме на овој последен ден од годината желбите на дечињата кои истите ги искажуваат во просториите на клиниката за детски болести, бидејќи болести им оневозможува тоа да го направат во своите домови со своите другарчиња. Меѓутоа, убавата енергија што ја внесуваме заедно, па кечињата што ги делиме и споделбата на желбите кои сакаме да ни се исполнат, а тоа е здравјето, да ни биде секогаш примарно, е и оваа година дел од нашата најголема желба. 2017 година да бидеме сите многу поздрави, многу посрекни, многу понасмеани и со многу повеќе љубов.